Добър ден, драги ученици! Аз съм Владко Давидков, наставник при основното училище Страшо Пинджеро, цяло Соколарци. Днес ще презентираме как се изработуваат програми со помощ на структура за избор. Ке го користиме програмскиот јазик Scratch. На почетокот од оваа презентација ќе се запознаеме со одредени ситуации од нашиот секојдневен живот, каде што има примена на ваквите програми, каде што има структура за избор. Потоа ќе видиме кои блокови, односно искази за кодирање, се користат за да се направи ваква структура за избор во самиот програмски јазик Scratch. Ќе разгледаме една пример програма, каде што практично ќе ја видиме примената на оваа програма. Потоа заедно ќе решиме една практична вежба во самиот програмски јазик Scratch и на крај ќе зададеме неколку задачи за вежби. Ќе почнеме со одредени ситуации со кои што се среќаваме при нашиот секојдневен живот. Еве ја првата ситуација. Вели, ако продавницата е отворена, тогаш ќе пазарувам. Што е карактеристично за овој исказ? За овој исказ е карактеристично следно. Доколку продавницата е отворена, тогаш се јавува потребата дека можеме да влеземе и да пазаруваме. Но, во случај да продавницата е затворена, тогаш не можеме да влеземе во самата продавница и да пазаруваме. Вториот пример е, ако времето е сончево, ќе одам на прошетка, инаку ќе останам дома. Исто така и во овој пример можеме да заклучиме дека има некој избор, а тоа зависи од какво ќе биде времето. Доколку е сончево, може да одиме на прошетка. Доколку не е сончево, ќе останеме дома. Третиот пример е, ако имаш велосипед, може да одиме да се возиме. Што е карактеристично за сите овие три примери? Карактеристично е тоа што имаме одредена условна ситуација. Доколку условот е точен, ќе се изврши одредена активност. Доколку условот не е точен, нема да се изврши никаква активност или ќе дадеме некоја алтернативна ситуација што ќе се случи доколку условот е неточен. Сега ќе разгледаме кои блокови, односно искази за програмирање, се користат за да се направи, односно конструира структура за избор во програмскиот јазик Scratch. Тоа се блоковите ако или на англиски if и блокот ако или, односно на англиски if then else. Што е карактеристично за овие две структури или блокови за избор? Карактеристично е тоа што првата структура уште се нарекува и структура за избор од една можност и од самата слика можеме да забележиме дека има само еден дел кој што се користи за конструкција на самата структура. Втората структура, ако или структурата, е структура за избор од две можности. И визуелно е представено во вид на два дела. Тоа е ако делот и или делот. Карактеристично за овие две структури е тоа што на самиот почеток на структурата имаме едно поле кое што се користи како услов или оно што го кажавме во предходниот слайд, условната ситуација. Од самиот услов ќе зависи кој дел од самата структура ќе се изврши. Ако ја разгледаме првата структура или ако структурата која што рековме дека е избор од една можност, од самиот услов ќе зависи дали овој дел внатре во самата структура ќе се изврши или не. Доколку условот е точен, тогаш се што ќе поставиме внатре во структурата ќе се изврши. Во ситуација кога условот нема да биде точен, нема да се случи ништо. Втората структура, која рековме дека е структура за избор од две можности, функционира на следниот начин. Повторно се зависи од самата условна ситуација. Доколку условот е точен, во тој случај ќе се извршуваат исказите поставени внатре во ако делот. Но, доколку условот не е точен, во таа ситуација ќе се изврши или делот. Што значи дека овие два дела истовремено нема да се извршат никогаш, затоа што еден услов може да биде или точен,
или неточен. Сега ќе земеме една пример програма, каде што имаме употребена структура ако или. Почнуваме со кога зелено знаме кликнато, а тоа значи старт на скриптата која што ни е искодирана. Првиот исказ за програмирање е намести број на 10. Од предходните наставни единици учевме како се креираат променливи и како се доделуваат вредност на самите променливи. Во овој пример имаме креирано променлива која што се вика број и доделено вредност 10. Значи, со намести број на 10, ние правиме доделување на вредност во променливата број. Потоа ја имаме искористено структурата ако или, која што кажавме дека е структура за избор од две можности. Со помош на оператори за споредување, го конструираме следниот израз. Број поголемо од 0. Во левата страна на операторот поголемо ја имаме вредноста 10. Десно ја имаме вредноста 0. Кога ќе ја направам оваа споредба, број поголемо од 0, имам две ситуации. Или условот ќе биде точен, или условот нема да биде точен. Што се случуваше кога условот е точен? Се извршуваше ако делот. Односно, ако бројот е поголем од 0, ќе се изврши исказот кажи бројот е позитивен за 2 секунди. Овој исказ кажи на екран или во делот за презентација кај програмскиот јазик Scratch ќе изврши приказ на пораката бројот е позитивен. Но доколку условот не е точен, во таква ситуација ќе се изврши или делот, односно на екран ќе се испечати пораката бројот е негативен. Вака ако го разгледаме примерот, да предпоставиме дека бројот е 10, во таква ситуација овој услов е точен и на екран ќе го добиеме делот бројот е позитивен. Но доста зборувавме, ајде да пробаме и практична вежба. Значи, еве го примерот кој што треба заедно да го разгледаме и да го направиме во самиот програмски јазик Scratch. Вели, ако цената на блузата е помала од 500 денари, тогаш купи ја блузата. Инаку, не ја купувај блузата. Сега ќе го вклучиме програмскиот јазик Scratch. Еве ја работната околина на програмскиот јазик Scratch. Одиме најпрво во делот контрола, каде што го земаме блокот кога зелено знаме е кликнато, а тоа значи старт на нашата скрипта која што ја кодираме. Одиме во делот променливи, да се подсетеме како се креираа променливи од предходните наставни единици. Треба да кликнеме на копчето Направи променлива и соодветно да ја именуваме променливата. Во нашиот случај имаме задачка каде што треба да одредиме цена на блуза, односно да споредиме дали таа е помала од 500 денари за да ја купиме или доколку не е помала да не ја купуваме. Затоа ни треба променлива која што ќе се вика цена. Со помош на исказот намести правиме доделување на вредност. Рековме дека ќе тестираме дали цената е помала од 500 денари. Ќе поставиме првобитна состојба на цената, еве нека биде 350 денари. Потоа одиме во делот контрола, каде што ни се наоѓаат структурите. Ја бараме структурата ако или. Ја поставуваме. Овој начин кој што го користиме се нарекуваше кликни, повлечи, пушти и користиме готови блокови кои што ги дава самиот програмски јазик Scratch. Рековме дека дали, без разлика дали станува збор за структура за избор од една можност или од две можности, секогаш извршувањето на исказите ќе зависи од условната ситуација. Во овој момент треба да ја направиме таа условна ситуација, односно да ја конструираме. Затоа одиме во делот оператори и го взимаме операторот помало. Го поставуваме овде и секој оператор има две страни, лева и десна страна. Од левата страна ќе ја поставиме променливата цена. Одиме во делот променливи, ја взимаме променливата цена и ја поставуваме лево од операторот за споредување. А од десната страна ја внесуваме
сумата која што ни се, односно која што беше поставена во нашата задачка, тоа е 500 денари. Е, сега имаме условна ситуација каде што вели дали цена е помала од 500 денари. Ако овој услов е точен од претходното презентирање, заклучивме дека ќе се изврши ако делот. Доколку условот не е точен, ќе се изврши или делот. Одиме сега во делот погледи, за да го земеме исказот кажи, бидејќи овој исказ кажи во програмскиот јазик Scratch, го користиме за да испечатиме или за да прикажеме некоја порака на екран. Ќе го поставиме внатре во дело тако и ќе напишеме ќе ја купам блузата. Слична ваква постапка ќе направиме и во или делот. Само што во или делот ќе напишеме нема да ја купам блузата. Е, сега да видиме дали ова што го направивме е јасно. На почетокот креиравме променлива и доделивме вредност на таа променлива 350 денари. Потоа ја користиме структурата ако или и го на самиот почеток го конструираме условот, односно условната ситуација. Од самото барање на нашата задачка велеше: ако цената е помала од 500 денари, во тој случај ќе ја купиме блузот. Тоа значи дека внатре во ако делот треба да поставиме ќе ја купиме блузот. Но, доколку цената не е помала од 500 денари, во таква ситуација ќе се изврши или делот, а во или делот пишуваме дека нема да ја купиме блузот. Сега, ако овој дел ние го тестираме, еве го зелено знаменце, го вклучуваме, на екран ни се печати пораката или се прикажува пораката ќе ја купам блузата. Зошто се појавува ваква порака? Затоа што условот е точен, а рековме кога условот е точен, се извршува ако делот. Еве ќе направиме тестирање каде што цената на блузата нека биде 600 денари. Во ваква ситуација размислете кој дел ќе се изврши. Дали ако делот, односно или делот. Ајде да тестираме и да видиме кој дел се извршува. Нема да ја купам блузата. Се извршува или делот. Зошто се извршува или делот? Па затоа што условната ситуација е неточна. Односно, внатре во променливата цена гледаме дека имаме 600 денари, а споредуваме со 500 денари со знак за помало. Дали 600 денари е помало од 500 денари? Не. Поради ова се извршува или делот. Се надевам дека до овде е јасно. Еве ќе повториме уште еднаш и ќе зададеме неколку задачки за вежбање по дома. Денес учевме за структура за избор од една и од две можности. Кај структурата за избор од една можност се разгледуваат ситуациите само кога условот е точен. А структура за избор од две можности е оваа ако или структура и овде се разгледуваат и можноста кога условот е точен и можноста кога условот не е точен. Доколку условот е точен, ќе се изврши ако делот, доколку условот не е точен, ќе се изврши или делот. Се надевам дека довде ја совладавте темата за оваа презентација. Е, сега, за дома ќе имате неколку задачки за вежбање. Во програмскиот јазик Scratch направи програми со примена на структура за избор од следниви ситуации. Ако имам интернет, ќе ти пратам имејл. Инаку, ќе ти пратам SMS порака. Тоа е првата задачка. Втората задачка е, ако времето е облачно, земи си чавар. Трета задачка, ако има јаболки во продавницата, ќе си купам 2 килограма. Инаку нема да купувам ништо. И последната задачка е, ако цената на билетот е помало од 350 денари, ќе патувам со автобус. Инаку
ќе патувам со вас. Размислете за секоја задачка поединечно, бидејќи на самиот почеток рековме дека имаме структура за избор од една можност, тоа беше ако структурата, и структура за избор од две можности, а тоа беше структурата ако или. Внимавајте само кога ќе ги креирате променливите, бидејќи имавме два типа на променливи, а тоа беа текстуални променливи, каде што внесуваме текст, и бројчани променливи, каде што внесувавме броеви. Кога ќе го конструирате условот од кој што ќе зависи извршувањето на самата програма, доколку имате текстуални променливи, треба да проверувате со знакот еднакво. Доколку имате бројчани променливи, проверувајте со знаците поголемо, помало или еднакво. Овие задачки можете да ги решавате во програмскиот јазик Scratch, доколку го имате инсталирано на вашите компјутери. Доколку го немате инсталирано програмскиот јазик Scratch, може да ја посетите официјалната страна на scratch.mit.edu и таму онлайн да ги решавате ваквите типови на програми. Се надевам дека бевме доволно јасни. Се гледаме во некоја наредна прилика. До гледање!